и не дофрлајте од место. Ви благодарам, колешке, на репликата и на можноста да слушнат и струмичани каква власт владее со нашата држава. Колешке, јас се гордеам на моите струмичани. Се гордеам на народот кој што живее во Струмица. И навистина сум горд од тоа. Пораснав таму и основно и средно образовање во гимназијата, кој што тогаш беше најпрочуена и најсилна. Но да се гордеам ли, ова е слика на 100 метра од гимназијата. На ова не сум горд. Не сум горд на оваа слика после еден дожд, кај што живеат луѓе и кај што вода пијат од бунари. Ова е центарот на Струмица. Со тоа не сум горд. Ќе бидам горд кога сите направени куќи таму ќе се наполнат со луѓе. Оние луѓе кои што граделе за живот, за еден нормален живот, кога ќе се вратат во сопствените домови. Кога ќе направиме канализација, кога ќе направиме водоводна мрежа, а после и асфалтирање на тие улици, за да наликуваат барем за место за пристоен живот. Далеку е европска Струмица со ваквите слики. Далеку. Погледнете. Ова е европска Струмица. Е, на тоа не сум горд. Но на тој упорен народ кој што таму... Да, да, да. Ова ви го напоменувам во склоп на тоа што во новиот ребаланс на буџетот, во Министерството за животна средина се скратени 200 милијарди денари помалку за чистење на депонии, на отпадни води, на одржување на водите. Скратен буџетот, а кога ние во центарот на Струмица пловиме во депонии, живееме во депонии. За тоа го кажувам и точно е во склоп на ребалансот на буџетот. Наместо да ги зголемуваме сумата, парите за чистење на одводните канали, бидејќи сега е есен, доаѓаат дождови, ние ги кратиме. Или тоа кратење има некоја друга цел? Се прашувам, можеби не знам. Во однос на здравството, многу жалам што нема колешка докторка да ми реплицира, така да вашите говори на таа тема од вашата програма, ви реков, ниту еден проект не реализиран. Доста е, толку. Точка. Што повеќе да зборуваме? Дека нема лифт во болницата во Струмица, дека нема вакцина во Струмица, дека нема купено едно болничко возило во Струмица. За тоа да зборуваме? Жалам што нема ни доктор, ни некој од Струмица за да ме демантира, но еве, говорот е јавен, ако не сум во право, еве, се повлекувам и од сите амандмани предложени, дури спремен сум и од мојот мандат, ако има една невистина во мојот говор. Една невистина ако има во мојот говор, се повлекувам од мандатот. Но се што ви кажувам е точно. Е, горд сум за тоа што доаѓам од Струмица, за тоа што таму живее навистина вреден народ, но не сум горд на сликата која што има да ја покажуваме. Ви благодарам.